Ако ја земеме најголемата категорија на земјоделци во Република Македонија, тоа се тутунарите, кои што и покрај лошите политики на Министерството во овој сегмент, оваа година реколтата ќе теже околу 18 милиони килограми, помножено со сумата која што треба да добијат како субвенција, добиваме сума од 20 милиони евра. Значи, од вкупно предвидената сума 32,5 милиони евра, која ќе одземеме тутунарите, добиваме сума, односно разликата е 12,5 милиони евра. Замислете, почитувани, со 12,5 милиони евра во Република Македонија за 2022 треба да бидат покриени и полједелците, и градинарите, и овоштарите, и лозарите, и сите останати подмерки кои што ги предвидува Министерството.